Откако според планираното обезбеди осми на финале Франција и Шведска ќе играат за првата позиција во групата Ц на светското првенство во Катар. И двете репрезентации неочекувано ремизираа поеднаш. Шведска со Египет, а Франција со Исланд, па поради подобрата гол разлика на селекцијата на трите круни и одговара и нерешено. Во спата меѓусебна пресметка на големите надпреварувања, која што тежи вкупно 6 светски титули, шведјаните имаат победа повеќе. Дуелот на ракометните великани, Франција-Шведска ексклузивно на МРТ1, вечер во 19 часот.